најпрво сакам да изразам својата благодарност што општина Велес беше одбрана да биде учесник во самиот проект, затоа што како што и самиот наслов кажува, место за растење навистина беше место во кое што не само децата и сите ние растевме. Можеби претходно зборувавме за правата на децата, меѓутоа тоа го правевме некако како права на децата, како правна категорија, дека треба да имаат право за живот, право да се родени и така натаму. Меѓутоа токму овој проект ни овозможи да ги гледаме дека нивните права всушност се столбот на општеството во кое што живееме, сегашноста во која што живееме и иднината во која треба да живееме и ние и децата. Учеството во овој проект е вистинското место каде што навистина растевме заедно со децата и пораснавме до таму што дојдовме до стратешките планови, акцијските планови, кои што заедно со децата, слушајќи ги нивните гласови, секој од општините го изработивме. Општина Велес го финализираше сето тоа, се надевам дека на седмицата во јули, така некако ни е план на советот на општината, ќе можеме сето тоа веќе и да го официјализираме. Она што го слушнавме, всушност можеби се работело и претходно во општината, но она што го слушнавме е дека децата сакаат да им се обезбеди квалитетна инклузивна средина. Да не бидам скромна, во општина Велес навистина имаме подобрени услови во училиштата и кои што континуирано се подобруваат, но забележавме дека децата сакаат, можеби не се доволно информирани и треба да бидат повеќе информирани, треба да бидат повеќе вклучени. Она што тие го кажа, ќе почнам прво во она што е нивното секојдневие, ги сакаат спортските игралишта кои што нели самите ги спомнаа, ги сакаат спортските терените, парковите, сакаат здравата животна средина, го сакаат уличното осветлување, сакаат да нема кучиња скитници. Сето тоа ни е ставено во самиот стратешки план и во акцијскиот план. Меѓутоа, уште пред да ја донесеме стратегијата периодот најназад, можеме да кажеме дека во голема мера сето тоа веќе е сработено. И по одржаните дискусии сето она со децата каде што ги слушавме, тие не беа доволно информирани, па малку повеќе работиме на она, дека тие кога тие ќе кажат, ние треба да ги слушнеме и да ги вклучиме во сето тоа. Навистина имавме чест и задоволство да соработуваме со прекрасни деца, со прекрасни млади, кои што верувам дека ќе пораснат во такви жители на нашата држава, кои што некои од децата кажа, можеби ќе бидат лидерите кои што ќе ги водат сите останати своји врсници, а тоа и како ни треба, се разбира и треба нашата поддршка. Децата сакаат безбедна, сакаат здрава животна средина, сето тоа е ставено во нашиот стратешки план. Исто така во голема мера речиси на секоја од средбите слушнавме дека сакаат повеќе спортски и културни настани. Во општина Велес навистина ги има премногу, меѓутоа децата не беа доволно информирани, па малку повеќе работиме на оној маркетинг, но она зашто можам да кажам дека повеќе посветивме внимание инспирирани токму од нивното учество во овој проект, нивното појавување да ги вклучиме во самите настани кои што ги организира општината. Не зборувам за посебни настани као за децата да направиме настан, тоа секако неминовно го има, туку во неј настани како што се, не знам, рациновите средби, имавме деца учесници, тоа се манифестации кои што се на високо ниво се организираат, потоа спортските игри имавме деца волонтери кои што доброволно се вклучија и навистина сум среќна што се зголеми нивното присуство тука некаде во оние не само детски, така да и наречеме настани за млади. Децата постојано се вклучени преку младинскиот центар, многу често можеме да се присутни, исто така локалниот совет за млади сега го имаме веќе третиот, да кажам, состав. Одбрани се дел од овој состав се и овие млади, овие деца, овие млади кои што веќе се вклучени во овој проект, кои што станаа свесни што значат нивните права и верувам дека ќе бидат многу по-проникливи, ќе ги има повеќе и верувам дека ќе направат многу промени. И самиот локален младински совет целта е да учествува и на седмиците на советот, каде што знаеме сите дека се носат оние
главни круцијални одлуки и затоа верувам дека промените и како доаѓаат после усвојувањето на овој стратешки план. При работата во општина Велес, она што верувам дека секој ќе го каже, освен општините, се вклучија основните општинските, средните, основните училишта, градинката, МВР се вклучи, советите кои што се формирани во општината, дури и самите членови на советот, искрено некако многу убаво одекна ова формирање нова место за растење, кое што да не биде само дека во општина Велес е совршено, ни оддалеку не е, меѓутоа се радувам што со овие 30 месеци најдовме простор каде што сите го променивме своето мислење, не само децата имале многу што да кажат секогаш, меѓутоа ние сега малку повеќе почнеме да ги слушаме возрастните. Исто така во стратешките планови спомна некои од претходните деца говорници што многу ми значи дека можеби на подкастот беше дека треба да се работи со самите родители. Она што ни се случува во секоја општина, во секој училиште, а за кое што ние треба многу и како да говориме, врсничкото насилство, булингот и сето тоа е присутно секаде и можеби ставено ни е во една од оние планови точки кои што треба да ги реализираме, токму да ги опфатиме во иднина и самите родители, кои што и како придонесуваат и се можеби најважната нишка за ова цело да ја добие онаа димензија која што сите ја посакуваме. Во општина Велес досега детската заштита функционираше во рамките на програмата за социјална заштита. Има поддршка обезбедено како за активност во програмата за образование, се разбира преку учеството на децата, преку граѓанскиот сектор, исто така се обезбедува кога финансиска поддршка за одредени активности, за одредени идеи кои што ги имаат децата. Се надевам дека во иднина ќе успееме на Советот на општина Велес да усвоиме и посебна програма за детска заштита, дека сето тоа ќе биде буџетирано со многу поголем буџет од она што бил досега, затоа што всушност ограничените буџети како и човечките ресурси со кои што располагаат самите општини, зборувам како администрација која што треба сето тоа да го сработи, да го реализира. Најчесто најголем предизвик ни се токму тие работи, финансиски, буџетот со кој што треба да се располага и се разбира човечките ресурси, затоа што конкретно во општина Велес, значи има премалку луѓе кои што работат многу области, не само детска заштита, па сме некако кубуриме со човечки ресурси и недоволната меѓуинституционална координација, соработка, тоа секогаш го кажуваме, значи треба можеби не знам да се стави во некоја законска рамка за да можеме да го надминеме она кое што постои, за да можеме да ги оствариме сите права, не само основните права на децата, туку она за што говорат овие 30 месеци тие деца, за она за што говореа денес и она за што верувам дека ќе продолжат да говорат, затоа што како што кажав, нивните права не се само една законска категорија која што ние треба да ја запазиме, да реализираме. Правата на децата всушност се столбот, пак ќе повторам, на нашето општество, на она што ние денес го живееме и на нашата иднина.